Товарните возови конечно се тргаат од Скопје. По години чекање, железничката обиколница повторно е во функција. Реконструирана е делницата Драчево-Илинден, а тешките товарни композиции наместо низ градот од сега ќе минуваат надвор од Скопје. Од владата уверуваат, ова е голем чекор за побрз и поорганизиран железнички транспорт, помал метеж на пругите и подобро функционирање на коридорот 10. Вицепремиерот и министер за транспорт Александар Николовски заедно со директорот на Железници инфраструктура Синиша Ивановски направија увид и тест возење на обновената делница. Драго ми е што правиме едно тест возење на обновениот железнички коридор, практичната обиколница на градот Скопје, линијата помеѓу Драчево и Илинден, со која што товарните возови се вадат надвор од градот Скопје. Ова е проект кој што го работеше јавното претпријатие Железници инфраструктура, го заврши во максимално брз рок и сакам да честитам на директорот Ивановски, на неговиот тим. Во моментов има тест период, пошто е потребно да се направи технички прием и очекувам некаде за 20-тина дена карго возовите веќе да ја користат оваа делница. Според Николовски, реализацијата на овој проект значително ќе придонесе за заштита на животната средина и за намалување на загадувањето во Скопје, имајќи предвид дека товарните возови веќе нема да сообраќаат низ централното градско подрачје. Ќе значи многу и за заштита на животната средина и за намалување на загадувањето во Скопје од една страна, но од друга страна ќе значи и побрз карго сообраќај на коридорот 10, што ќе значи повеќе бизнис и повеќе железнички композиции на македонските пруги, што многу ќе придонесе и кон развој на бизнисот и кон развој на целокупниот транспорт. Најдоцна до 1 септември во употреба треба да биде пуштена и првата линија на градскиот воз, која ќе сообраќа од Зелениково преку Драчево до центарот на Скопје. Надлежните уверуваат дека работите се одвиваат според планираната динамика и дека со стартот на новата учебна година граѓаните ќе добијат нов, побрз и поефикасен начин на превоз. Проектот е дел од поширокиот план за воспоставување градска железница, која во следните фази треба да се прошири и кон другите делови на Скопје.